Почитуван претседавач на Совет, почитувани колеги советници, почитувани претставници на медиумите, почитувани гости. Денес треба да разговараме за давање на одлука за овластување на градоначалникот на општина Битола за продажба на доминантниот пакет на акции во сопственост на општина Битола во Друштво за спортски дејности Фудбалски клуб Министер АД Битола. Претходната седница, кога разговаравме на оваа точка, разговарав доста и ги разглобив детално двата договори кои што беа доставени до нас и се виде дека тие два договори се крајно штетни за општина Битола и за граѓаните на Битола. Но се виде и нешто друго, а тоа е дека од страна на општиноначалникот Талевски и од страна на мнозинството на Советот имаме едно крајно несериозно однесување, еден политички маркетинг, една лична промоција на сметка на граѓаните на општина Битола. Е, сега, после минатата седница, на која што разговаравме на оваа иста точка, се јавува еден клучен збор кој што никако не можеме да го отстраниме од нашите глави, затоа што сеќавањето е многу свежо, а тоа е доверба. Ние од нас барате повторно да му дадеме доверба на општиноначалникот Талевски. Тоа е закон. Значи, знаев дека ќе ме прекинете на тоа. Потпишавме свечена изјава. И ако јас не го почитувам законот за локална самоуправа, тогаш вие не го почитувате, затоа што претходниот пат, кога општиноначалникот Владимир Талевски, а јас го именував како градоначалник, ме именуваше како вториот советник, вие не го прекинавте. Така да, советник, тоа не е ништо спорно. Вториот советник. Јас имам име, ако не знае, може да го прочита таму. А ако не го знае моето име, можете вие да му го кажете. Така да, јас си го задржувам своето право да го викам него општиноначалник. Но, тоа не е тема на денешната седница. Денес треба ние повторно на истиот тој човек да му дадеме доверба да разгледува договори. Е, сега, сакам малце да ве потсетам на тимот кој што го представи претходниот договор, тоест претходните договори, како најдобрите договори кои што можат да се извлечат во преговарањето. А за тоа имавме изјава на господинот Гончаровски, кој го водеше овој тим, и таа изјава стои во записникот на Комисијата за спорт. Овие договори се многу добри за општина Битола. Тоа се неговите зборови. За после наредниот ден, кога се отвори расправата во однос на договорите, самиот градоначалник или општиноначалник, како му доаѓа, да ги повлечи договорите од дневен ред. Така да, се јавува клучното нешто. Ние немаме доверба во овој човек да му дадеме да врши евалуација на договори во името на општина Битола, без, ајде, не би рекол надзор на родители, али надзор на Советот на општина Битола. А мислам дека му треба и таков надзор. Така да, еве го тимот кој што повторно би требало да го разгледува, да ги разгледува понудите кои што се стигнати до 12 септември. Се надевам дека истиот тим. Гончаровски Слободан, истиот човек кој што кажа дека договорите се одлични. Иначе човекот е економист. Талевски Владимир, дипломиран правник. Ѓуро Лич, кој што е исто представник, тука и е правник. Славица Димитровска, природни науки. Гордана Бошевска, спорт. И Цветанка Ристевска, педагог. Така да, мислите дека истиот овој тим повторно ќе донесе некоја нова, добар договор за Пелистер? Или повторно сето тоа е еден маркетинг и една лична промоција на сметка на граѓаните на општина Битола? Драги мои советници, драги мои битолчани, довербата во тимот на општиноначалникот Талевски е одамна изгубена и не може да ја добие од мене на оваа седница. Благодарам. Валентин Груевски.